Во скопските средни училишта се е исто како и во изминативе десетина години. Алармираат група наставници и бараат од градот Скопје да ги смени директорите поставени од претходната власт. Во писмото адресирано до градоначалникот Петре Шилегов, наставниците посочуваат дека и натаму се жртви на мобинг, притисоци и понижувања. Не сакаме да веруваме дека вие или никој од вашиот тим не начул за тоа во какви услови работиме. Ние кои што не направивме злосторнички здружувања со корумпираните партиски послушници кои Груевски ги постави за директори на училиштата. Каков пример им давате на децата со тоа што индивидуи кои на телевизиските екрани ги гледаа како се обидуваат насилно да гурнат уставниот поредок на земјава, се уште се директори на нивните училишта. Пишува во писмото. Извори на телевизија 24 посочуваа дека овие наставници во своите класови имаат десетмина повеќе ученици од законската граница, имаат пол фонд на часови иако се пријавени и платени само за половина, а секојдневно се изложени на разни обструкции. Наставничкиот пленум официјално не стои за содржината на писмото. Сепак, оттаму за телевизија 24 велат дека се запознаени со притисоците и ја поддржуваат борбата за департизација на образовните институции, но ги охрабруваат нивните колеги јавно да се потпишат зад барањата. Од Министерството за образование пак вела дека надлежните инспектори веќе работат на представките пристигнати за мобинг, притисоци или незаконско работење. Во врска со конкретниот случај, именувањето на директори не е во надлежност на Министерството за образование и наука, меѓутоа Државниот просветен инспекторат по пристигната представка за незаконско работење ги истражува таквите наводи. Доколку бидат констатирани неправилности, се преземаат мерки пропишани со закон. Иако директно посочен во отвореното писмо, до овој момент реакција не стигна ниту од градоначалникот Шилегов, ниту од службите на град Скопје. Минатата недела пак директорката на ГУЦ Здравко Цветковски, Драгица Костадиновска, отпуштила професорка која 9 години работела во училиштето на определено време, а на нејзино место вработила нов човек. Дел од вработените изразија сомнеши дека во училиштето се водат двојни книговодствени евиденции. Државниот просветен инспекторат потврди дека извршиле вонреден инспекциски надзор, но детали најавија дополнително.